Преку симулациска вежба на повредени лица во сообраќајна несреќа на тема „Несреќите на патиштата“, Црвен крст Кочани го одбележа 8 септември, Светскиот ден на првата помош. Во соработка со полициската станица Кочани, во саботата во трговскиот центар, по однапред смислено сценарио, возачите беа запирани од полициски службеник со цел да укажат прва помош на симулирани случаи на повреди. На возачите кои укажуваа помош од страна на лекари обучени волонтери од Клубот на млади при Црвен крст Кочани им беа објаснети техники за давање на прва помош. Црвен крст на Република Македонија, од организација Кочани, денеска се вклучува одбележувањето на Светскиот ден на првата помош, кој се одбележува секоја втора сабота во месец септември. А темата на оваа година на одбележување е прв одговор при сообраќајни несреќи. Факт е исто дека ако не се укаже прва помош на тешко повредени лица во сообраќајна незгода, значи тие може да го изгубат својот живот и затоа првата помош е од примерно значење во правење избор помеѓу живота и смртта. Затоа денеска спроведовме една заедничка активност со МВР Кочани, каде што возачите кои поминуваа во градското подрачје во градот Кочани беа стопирани од страна на полицијата и беа замолувани да демонстрираат техники на прва помош на симулирани лица, на лица кои со симулација кои беа повредени од сообраќајна несреќа. Акцијата имаше за цел подигање на свесноста на возачите и останатите учесници во сообраќајот за значењето на првата помош, заради навремен и правилен одговор во случај на животозагрозувачки ситуации. Светскиот ден на првата помош е можност да се промовира и застапува заложбата на поседување на знаења и вештини за укажување на прва помош кај пошироката јавност.